Служиш кај мене 3 години, јеве ти 3 денари. За секоја година по 1 денар, ете така. 3 денари за 3 години. А нели деца тоа е многу мало? Господар, сети се само колку работа ти вршев за овие 3 години. Се сеќавам, драги моја, ма се сеќавам и колку штета си ми направил. И скрши една чаша, и нокотре млеко ми истори. Ако го пресметам сето тоа, уште ќе излезе ти да ми платиш. Со 3 денари не можам ни дома да се вратам. Подари, синко, нешто на сиромашната старица. Ах, драга бабо, јас сум ти сиромашен. Имам само 3 денари. Е, ке ти дадаме. Ти благодарам, синко. Но за 1 денар не можам ни леп да си купам. Дај ми барем уште 1. Пете ти и друг, бабо. Мене ке ми остане само 1. Биди добар, па дај ми го и третиот денар. Да си купам една чаша млеко. Има 3 дена како ништо не сум јала. Па земи го тогаш и третиот денар, баба. Од срце ти го давам, зашто си стара и немочна. А јас ке спечелам пари. Многу е убаво што не си скржавец, како твојот господар, им помагаш на оние што се во поголема неволја од тебе. Јас не сум обична старица. Погледни ме која сум јас. Добра самовила. Да, јас сум самовила добри. Земи во овој волшебен каван. Кога ќе засвириш со него, кој ќе те чуе веднаш ќе заиде. Но јас не знам да свирам добра самовила. И реков дека кавалчето е волшебно. Штом ти го земеш в раце, само ќе засвири. Чувај го, кавалчето. Многу ќе ти помогне. Због. Због. Ќе го сокријам, господаро, да не ме праша од каде ми. Слуго! Си отишол, а креветите горе не се ги наместил. Оди прего спреми ги или врати ми ги парите. Твоите пари веќе ги нема, а што се однесува до креветите, ќе ги намести. Ајде, само побрегу. Добар ден, соседе. Детето тешко ми се разболе. Не може ништо да голта освен млеко, а... јас немам пари да му купам. Ве молам, дајте ми чаша млеко. Кога? Јас секому би му давал по една чаша млеко, што ќе биде со мене. Ама детето ми умира. Смилувајте се и дајте ми чаша млеко. Ма, што ме интересира твоето дете? Дај ми го златниот бисерниот герден што го носиш околу вратот, па ќе ти дадам една чаша млеко. Ама герданот чини повеќе од 100 чаши млеко. Добро, де. Добро. Чувај си го герданот. А јас ќе си го чувам моето млеко. Чекај. Застани, бездушен човек. Ајде. Дај ми чаша млеко. Еве ти го герданот. Ете. Така се води трговија. Ти мене твојата стока, јас тебе мојата. Ај влези во куќата. Деца, златниот герден падна во трњето. Кога ќе засвирам сега, тој сака неќе ќе почне да танцува и не запирам додека не го врати герден. Внимавајте. Кога ќе влезе во трњето, вие викајте: свири! Разбравте? Да.
Деца, денеска работите ми одат како никој пат. Не е мала работа да добиеш бисерен гирдан за чаша млеко. Вештерка една го фрли гирданот во џбунјето. Сега ќе треба да газам по трњето, ама бисерите морам да ги извадам. Чекај! Што е ова? Носите ми! Подскокнуваат! Скокам како јаре, ова трње ме! Боцка! Оф, леле! Оф, леле, ама кој свири така? Забри! Оф, леле! Што е ова? Е, така да што седим, молим на шелта ти игре, кежал! Само ти играй, драг! Е, господару, ти играш се дотогаш, додека не и ветиш на жената дека секој ден ги и даваш храна за незиното болно дете. Ги дадам се, ги дадам се, само запри, офле, офле. А сега, врати и го бисерниот гер. Ти го вратам утре. Деца, верувате ли дека утре ги го врати гер? Тогаш треба пак да засвирам, не ли? Доста, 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 стој, стој. Еве и го гер. А сега влези внатре и дај цел бокал со млеко и друга храна, или пак има танцување. Немој, немој ти се молам. Влези внатре, ори вештерке, влези внатре. Ова кавалче паричи, не ли, деце? Да! Ајде, ајде, бегај од овде, да не гледам како си ме искрала. Арамио! Гердано ти го врати, ама додека таа пазареше јас, оп, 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 цак, повторно го извлеков. Овде е на жарко бовчето. Ке го ставам герданот внатре, па кога ќе помине некој судија, ке му речам, да, дека Жарко и го украл герданот на жената. А, пресветли судио, во мојата куќа се вовлекол опасен Арамио. Ете го каде кради. Како? Велиш, Арамијата ти е в куќа? Да. Платете го и врзете го брзо. Немојте така, бргу. Опасен е тој. Да се сокриеме и ненадено да го фати. Имате право, пријател. Сокрите се, момци, додека се појави Арамијата. А тогаш, јуначки одзад грб ќе го нападнеме. Ете така. Го нема господар. Сигурно се сокри од страф, пак да не заеби. Но ајде, јас треба да си појдам дом. Не, по-добро е да појдам по овој пак, по-краток. Стоја, Арамио! Што ви, луѓе? Што барате од мене? Да признаеш, гулаве. И тоа се до најмала ситница. А што да признам? Дека си Арамија. Деца, дали сум јас Арамија? Остави ги тие дечишта. Јас добро знам кој си ти и што си. А кој ви ги кажа сите ти убави работи за мене? Овој честит граѓани. Пушти ме да го покажам нова шлива. Во оваа бовча се наоѓаат украдените работи. Проверете па ќе видите кој лаже. Охо, бисерен герда. Тој ли е? Не. Ете, си призна дека не е негов герданот. Господине, молчи. Ти го одземам зборот. Ти призна дека герданот не е твој. Значи си го украл. Изследувањето е готово. Водете го. Допушти ми барем попат да си засвирам на моето кава. Не! Не дозволувајте му да засвири, зашто опасно ќе биде. Како е таа волшебна? Зашто не смеам да играм? Имам ревматизам и во двете ноги.
Гердан дошъл на нас. Аз ти признам, всеки признам, само запри, запри. Ох, леле, ох, леле, господин е судил. Та той не го украде Герданот. И аз го взедов от една жена и му го потури в обовчета, за да му се осветам. Значи, ти си крив за мое воскокане, от що си вековски ме болат. Връзете го и водете го в затвор. Ке ми плати той на мене за ова. А ти, момче, си слободен. Господине судио, се надявам дека моето калаче го излекува. Не водете го в затвор, ако ми вети дека парите што ми ги дължи, ки ги однесе на она сиромашна жена и овој Гердан што ги го взеа. Ветувам, ветувам, ки дадам и повеќе, само пуштете ме, пуштете ме, ме. Но ако пак ти се врати твојата скржавост и лакомост, не заборавај, лекот е овде.